Битолчани ќе патуваат за дочек на Новата година на повеќе дестинации, прослава на плоштад, на планина или во спа центар. На листите на туристичките агенции, покрај понудите за дочек на Новата година во нашата земја, се најдоа повеќе градови во соседните земји. Најчесто посетувани места, за разлика од лошата ситуација што е за пример од поголемите градови како Париз, Барселона, Брисел, веќе се тие отпаднати. Значи, голема заинтересираност има за поблиските градови, нашиот комшилук, да кажем, Софија, Белград, Будва, Атина, во главном тоа е. Патувањата се поделени, 50% од заинтересираните ќе патуваат во нашата држава, а останатите 50% во соседството. Заинтересираните одбираат аранжман во зависност од финансиите и од слободните денови. Значи, има различни, има со дочек на плоштад, кои се движат од 4000, 5000, 6000 денари, зависи во споменатите, или со дочек во самиот, или со дочек во ресторан, да речем, во самото место, кои се движат од 200 па до 300 евра најповеќе. Од агенциите велат дека имало голема заинтересираност од страна на граѓаните, пред се за авионските, но исто така и за автобуските и за индивидуалните програми.